Не можа, душо, не можа да заборава. Кога се бугарашиш на телевизија, то да го издржа. Еј, Џорџ, многу убаво ти стое тоа бугарскиот дрес, еј. Многу убаво ти стое. Абе, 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 колку имате среќа што не сум власт, што не сум држава, што не одлучувам. Има така да ве поредам, пиперевка има да играте. Џорџ, ти ништо не знаеш, ништо не си видел, ништо не си чул. Никој не е крив од Бугарија. Бугарија никогаш не е крива. Македонците се кривите, кабаетлиите. Македонците ова, македонците она, македонците затворале клубови, македонците вака, ме. Бугарите, Џорџ, ангелчиња се за тебе. Серафими, со шест крила, сребрени. Абе, вистина си шармантен дечко, не викам дека не, од секогаш си бил шармантен и тоа мора да го признавам. Али како да ти кажам, више не проаѓаш. Некој ми звонеше. Више не проаѓаш. Те знаеме сите у Македонија. Барем некои од нас така те знаат. Кој си, кој си, шо си. Но добро, си имаш твоја задача овде, твоја агенда ја тераш. За тебе сите се мачат овде што се Бугари. Бугарските портали многу се мачат исто така. За греота немаат пари, немаат средства. Фактографски објавувале. Све чисти факти, вистини. Само македонците лажат. Македонците фризираат, македонците менуваат историја. Значи, Бугарите, па тоа е невини, невини, невини џоафранцуски собарки. Абе, на мравка не газат. Е, Џорџ, Џорџ. Имаш среќа. Па уште што те викаат по телевизии. Па добро бе, македонски телевизии, што имате тоа, ова национално на фреквенција ова, национални медиуми што сте. До кога ќе викате вакви ликови во ваши емисии? Не смее да им се чуе гласот, не да ги викате во емисии, да го посипуваат македонскиот народ со пепел пред очите на јавноста, да шират пропаганди. Мада во овој случај Џорџ, има осет дечкото, мора да признаам, но, значи, тоа е школа, да се разбереме. Многу суптилно, овај, врши субверзивна пропаганда. Многу суптилно. Тоа не може секој, морам да признаам, и бидете свесни дека тоа е обука. Обука. На таков суптилен начин, за оној поглупиот гледач, воопшто и да не примети што збори овој, на чија страна е, чии интереси брани, што пропагира, на чиј извор, овој, на чија страна ја носи водата. Тоа е обука. Уште кој малку шармантен као Џорџ наш, па мислиш уште мед и млеко му тече од уста. Па тоа е една, како да кажам, еден манир, една скромност така фино наместена, една смиреност, еден поглед така, знаеш како малце, добро, сега соговорнициве, луѓе ви јадат говна, нема врска ова. Слушајте ме, јас шо ви зборам, но јеби га сега, и слушајте ги нив, ама ја, не е битно мене дали ќе ме чуете и како ќе ме чуете, но ова што ви го кажувам е вистина која што од горе поминала кроз мене, за да ви ја кажам вас, дека Бугарија е невината страна на монетата. Македонците се ѓубрињата, говната, непријателите, ретроградните елементи на европското тло. Драги мои, сваќате сега колку е поважно она што го кажав пред некој ден на некој исто ваков клип. Драги мои ВМРОвци и ВМРОвки, колку е важно резолутно да тргнете во борба против овие субверзивни елементи во нашето општество, во нашата држава. Особено после сѐ погласните најави дека ДУИ спрема некоја нова форма за модификација на уставот, поделба на Македонија по региони, така речи кантони, така речи федерализација, така речи поделба на Македонија. Зашто и Џорџ наш нема нешто многу против. Ви, додуше, он знае добро да ги крие нозете ко змија, онака, нема нешто да каже, па тоа е лошо за Македонија и македонците, ама во суштина нема да каже ни многу против овој ДУИ. Но, да го оставиме Џорџ, Џорџ е прочитана книга, барем за мене. Сакам да кажам, во презорието на она што го спрема ДУИ, не треба пак, после 30, после 20 и кусур години, три-четири, да спиеме сите на лево уво и да мислиме дека тоа е онака му текнало на Али Ахмети од без везе, се разбудил сабајле, му рекол: „Еј, дечки, ајде ќе седнеме, ќе правиме некој план, агенда, документ за регионализација, кантонизација, федерализација на Македонија.“ Или некој да рече: „Еј, абе, некој ми шепна од страна, еден другар тука од мало, ДУИ наш член, еј, абе, вака да правиме, да ги нервираме македонци, малце тука да направиме халабука као опозициска партија, дека сме ние најмногу за Албанците, дека, овај, ние Албанците никогаш нема да ги оставиме на бришан простор, дека сме подобри од овие што сега коалицираат со ВМРО-ДПМНЕ.“ Не, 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 не. Не. Само едно можам да ви кажам. Ахмети, исто така, како супер обучен фраер, уште во времето на една друга држава, од едни други служби, не е ниту глупав, ама ич не е глупав, ниту е наивен. Таква работа, да почнеш да најавуваш толку долго време, рачунајте, сметајте дека тие више почнале да ја прават. И тоа не е работа, тоест да ја надоградуваат, затоа што таа идеја е многу, многу одамна. 100 години уназад. Не знам, која беа тие Призренски лиги и така натаму, небитно. Што значи, сега можеби не се појавува ни еден центар на моќ што стои зад таа идеја на ДУИ, што сѐ погласно ја кажува во јавноста, но бидете сигурни дека кога ќе дојде таа идеја до одредена точка на развој и на реализација, веднаш ќе се јават и центри на моќ што полека ќе почнат јавно да ја поддржуваат нивната теза. Верувајте, ја Не сум толку паметен како Џорџ, како Али Ахмети, како не знам кој, но само малце би сакал да ми поверувате, драги мои пријатели од ВМРО-ДПМНЕ. А тоа значи сериозно да ја сватите оваа работа и фино што Мицковски отвори фронт, го покрена обвинителството, еве гледаме, сега не знам дали ќе дојде тоа до конкретен обвинителен акт против ова внучво на овој функционеров, тој што со петарди што шверцуеше едно време, што го фаќа, нормално за друго е обвинет во ова, има, нели, претпоставки за обвинение, како се вика тоа. Се надевам дека ќе се отвори тоа обвинение. Се надевам дека, како што вика Мицковски, ВМРО ќе тргне во отворена борба против оние кои што со години се сметаа дека се недопирливи. И јас верувам дека ќе биде така. А очигледно човекот си ја свати сериозно својата задача. Го гледам, почна да комуницира и со разни бизнисмени, бивши конгресмени со македонско потекло од Америки, од вамо, од тамо. Орбан успеа да го придобие за пријател, што не е мала работа. Не ме интересираат вашите упадици од типот Орбан, некои врски будиме. Ме заболе. Значи си го придоби Орбан за пријател. Еден, ама вреден. Небитно тоа. Ова е битното. Значи дека ќе си ја брка работата, ќе си ја брка ВМРО и на економски план. Само трпение, полека. Но побитно ми е, дечки, ова. И девојки. Од ВМРО-ДПМНЕ. Не спите на едното уво. Отварајте ги 16. Таквите ко Џорџ, таквите ко Али Ахмети, пошто се поинтелигентни од овие останативе, се затоа поопасни. Тие се влезени, тие две екипи се влезени во опасна комбинација и синхронизација против македонскиот народ. Почнете да делувате и на тоа поле, сузбивање на субверзивните елементи во државата кои што го поткопуваат нејзината унитарност, го поткопуваат суверенитетот и интегритетот на македонскиот народ. Го подриваат, ја подриваат безбедноста во државата. Затоа ве молам, на вашите претставници во безбедносните служби, кои се чувствуваат патриоти, полека да почнат да обмислуваат начини, дејства, операции, како да ги сузбијат овие, сите овие петоколонашки елементи, организации, медиуми, портали во државата, во Македонија. Секој оној кој што има за цел да ги стави македонците и македонскиот народ на пругата кон неговото исчезнување. Можат да ги кријат нозете колку што сакаат таквите како Џорџ. Џорџ! Не можа, душо, не можа да те заборава. Какви лајна јаише на телевизија. Не бил, овај, немало бугарски предлог. Имало, сега тоа било европски, француски. Ќе се сврти колцето еден ден, Џорџ. Никоме није сијала до зоре, кажу браќа Црногорци. Така ќе биде и со вас. Македонците ќе ја добијат и оваа борба. Знаете зошто? Затоа што одсекогаш сме биле на вистинската страна на историјата. И ако треба, сите сили во Вселената, Џорџ, ова можеш да им го пренесеш и на твоите тие тамо сите, и на овие овде, што ги делите идеите и што роварите против Македонците. Еден ден, ако треба, целата Вселена ќе се соедини во една точка овде во Македонија. Сите добри сили, сакам да кажам, да не бивам сватен погрешно. И Македонците ќе ја добијат војната, не битката, војната со сите вас. Затоа што сте лиги, предавници, платеници и сѐ останато. Терајте вие вашето, а ние нашето. Па да видиме на крајот. До гледање и ќе се видиме па. Не можа, душо, не можа да ве поднеса. Малце ми се изгужвала маичкава. Е, уште за маичкава, некој ми пишуваше, сакале од не знам кој континент беше, нарачки, не знам што, кој ја прави маичкава, кој ја печати, можам да прашам и ќе ви пишам или ќе објавам на некое видео, пошто некој тип ми се јави негде од Америка, мислам дека беше, и побара, вика, ја би земал 100 вакви маички, Македонија, овај, Make Macedonia Great Again. Така да ќе прашам и ќе ви кажам да си знаете. Гледање.